Регионалната неформална иницијатива Новинарска мрежа најостро ги осудува физичките напади врз екипата на порталот А1 ОН во Скопје и бара остра и брза реакција на државата, ефикасно полициско и судско процесуирање и адекватна реакција на меѓународната заедница и меѓународните организации. Овластениот потписник на Силекс Немет Али, Василија Авировиќ и Сеат Кочан се појавија денеска пред Кривичниот суд на распит како осомничени за случајот Труст, што го отвори Специјалното јавно обвинителство. Според законот, откако осомничените ќе дадат изјава во судот, судијата има рок од 12 часа да донесе одлука дали ќе го прифати барањето на СЈО за притвор. Да се задржи присебноста и да не се одговара на провокациите кои може да следат како резултат на губењето на власта од страна на владеачката ВМРО-ДПМНЕ, апелираат аналитичарите. Алберт Хани вели дека доколку на Албанците и Македонците им требаше едноумие, немаше да има промена во мандатите на пратениците.